Дарко, добре дојде во Битола, добре дојде во Македонија. Еве, како дојде до соработката со Еурофан Пелистер и што значи овој нов чекор во твојата кариера? Hvala na lepom gostoprimstvu. Drago mi je što sam došao u ovaj klub. Vidim da su ambicije velike za sad i evo, već par treninga sam odradio i zadovoljan sam kako to ide sve, tako da čekam prvu utakmicu da se predstavim publici. Во минатото беше наш противник, сега си дел од тимот, првите впечатоци за новите соиграчи, за квалитетот на ростерот и за предизвиците кои што веднаш уште од следната недела те очекуваат. Pa eto, nadam se da ću moći da pružim sve ono što klub očekuje od mene i da ću moći da pomognem ekipi u najvišim ambicijama ove sezone. To je da osvojimo titulu i sve što je za, imamo cilj. Збор два за тимот, за соиграчите. Имаше искуство и да играш против нив на почетокот од сезоната во дресот на Мешков Брест. Сега ќе бидат твои соиграчи. Каков е квалитетот со кој што располага Еурофан Пелистер? Ne, kvalitet igrača je odličan, stvarno. I letos kad smo igrali, sve pohvale imam za igrače, za trenera i naravno za navijače. To mi je onako ostalo baš upečatljivo.